На 10 април 2008 година, кочанчанецот Маријан Ѓоргиев тргна со велосипед на пат за кинеската престолнина Пекинг. Од кругот на фабриката Руен во Кочани, со велосипеди го испратија пријателите и тогашниот градоначалник Љубомир Јанев. Од Кочани до Пекинг Ѓоргиев помина неверојатни 11.850 километри, а во забранетиот град пристигна една недела пред предвиденото време, отворањето на летните Олимписки игри. Во неверојатниот надчовечки потфат, Ѓоргиев помина преку голем број на држави и неверојатни живописни предели во Азија, среќавајќи се со различни култури, народи и традиции. Со тој потфат несомнено Ѓоргиев го направи еден од најголемите спортски потези во историјата на Кочани.